Прилепчанецот Дијанаџиовски, кој веќе подолг период живее во Швајцарија, обезбеди донација од 20 неинвазивни респиратори за прилепската болница. Донацијата вреди околу 200.000 евра. Неговиот дедо почина лани од ковид-19 во прилепската болница, каде Дијанаџиовски лично присуствувал и ги увидел сите проблеми со кои се соочува оваа установа. Кога се вратил во Швајцарија, веднаш стапил во контакт со фирмата BCD Микротехник на Седрик Паху, која и ги произведува овие респиратори, и сопственикот веднаш одлучил 20 од нив да донира за Прилеп, а Џиовски ја повикува целата наша дијаспора да донира во овие кризни моменти за Македонија. Ќе продолжиме со вакви проекти, со вакви акции, да донираме, да правиме мостови и да ги мотивираме едноставно и другите Македонци во светот да превземаат вакви акции во овој критичен момент на ковид. Од општината и болницата велат дека овие респиратори многу ќе помогнат во лекувањето на болните од ковид-19, особено оние кои што имаат потешка клиничка слика. Знаејќи дека нашиот град има најголем број, еден од градовите што има најголем број заразени и хоспитализирани болни, па во таа прилика и овие апарати итекако ќе им бидат потребни. Респиратори, вентилатори, кои ни се многу битни во лекувањето на овие пациенти кај кои сатурацијата со кислород е ниска. Во моментов во Прилеп намален е бројот на лежечки пациенти. Има 69 хоспитализирани граѓани, од кои 70% се на кислородна поддршка. За една третина намален е и бројот на амбулантски прегледи, но сепак инфектолозите за брзо очекуваат да имаме благо покачување на оваа бројка. Ако добро се придржувале, ќе остане бројката ваква како што е. Меѓутоа, јас сметам дека сепак ќе имаме мало зголемување после едно максимум 14 дена после овие новогодишни празници. Инаку, Аџиовски вели дека ова е негова прва, но не и последна донација и дека во наредниот период ќе се потруди да обезбеди и друга неопходна медицинска опрема за болниците во Македонија.